Бербата на годинашната реколта од тутун привршува, а откупот на тутунот законски може да почне од 15-ти овој месец или најдоцна до 15-ти декември. Девет претпријатија годинава склучуваа договори со тутунарите. Тутунските откупни компании годинава ги намалија договорите со тутунарите за 17%. Според информациите од Стопанската комора на Македонија, за производната 2015-2016 година склучени се 24.854 договори, или 6000 помалку во однос на претходната 2014-2015 година. Од здруженијата велат дека намалувањето на договорите, откупните претпријатија го оправдуваа со намалената побарувачка на ориенталните типови тутун на светско ниво. Сознанијата према пресеците кои што ги правиме 30 до 40% помалку, треба да очекуваме некое производство од 1600, 1700, еве нека песимистички, али оптимистички 1800 тона, која што е количина од струмичките можности три пати, четири пати помалку ако сме имале 5000 тона или стандардно производство од 3200, 3500 овај тона, оваа година два ќе биде многу. Логично на ова би требало да има трка во откупот на тутун, затоа тутунопроизводителите треба да бидат внимателни, да си ги почитуваат договорите, кај имаат направено договори, бидејќи има различни цени, бидејќи има потреба од тутун, може да се случи да имаат реперкусии по ова производство кое што го имаат, ако го однесе на друга фирма кај што нема договори. Последниве години тутунската индустрија бележи намалување во речиси сите сегменти. Според податоците, лани беа насејани вкупно 14.030 хектари, што во однос на претходната 2013 година претставува намалување за 17%, односно на исто ниво во однос на 2012 година. Намалување е регистрирано и на просечната откупна цена на тутунот, која од 152 денари за килограм за 2013 година, за реколтата 2014 е намалена на 117 денари за килограм тутун. Државниот инспекторат за земјоделство заплени 3,5 тони нелегално откупен тутун. Тутунарите кои пред време го продале тутунот ќе немаат право на субвенции од државата, бидејќи овој тутун се продава на црниот пазар, информираат од ресорното Министерство за земјоделство.